Добро вечер. Четврток, 20 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, вие сте на вистинското место. Во наредните 50 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Во наредните 50 минути тврдо интервју со Страшо Ангеловски, првиот човек на партијата МАК и дел на коалицијата предводена од ВМРО ДПМН. Дали победија или изгубени изборите, што се случува во светот, дали светот се соочува со трета биолошка војна, како на крај све ќе заврши, дали Македонија на есен ја чека еден многу тежок период на финансиска криза, на безбедносна криза, на здравствена криза. 50 минути одличен интервју со Страшо Ангеловски, првите 35 минути посветени на внатрешна политика. Останете со нас, нема да зажалите. Честито победа на изборите. Па, за жал, немаме кој кому да му честитаме победа. Еве, јас ви честитам. Вие мене да, меѓутоа можам и јас вам да ви ја честитам, или пак никој никому, затоа што резултативе кои ги имаме, за жал, наведуваат на помисла дека никој не е победник, дека сме сите поразени и дека влегуваме во една ситуација од која ќе ни треба многу мудрост, многу знаење, многу желба за да излеземе од таа ситуација. Не сте ги следеле извештаите од извршниот комитет на ВМРО ДПМН, централниот комитет, тие прогласија победа. Победија на изборите и дури Мицковски сега може да го прогласа за почесен премиер. Нели има почесни председатели на партија, он може да биде почесен премиер. Така да не знам зашто вие негирате дека сте победиле, само не знам кај сте прославиле, не видов кај сте прославиле. Знаете, победа на изборите. Сарказмот е многу добар во ситуација кога токму го живееме ова што го живееме. И јас ќе морам исто саркастично. Ќе морам и јас затоа саркастично да ви одговорам. Значи, е точно до некаде, на пример, дека ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија победија, условно речено, ако е тоа победа, во 40 и нешто од општините, од големите општини во Република Македонија. Меѓутоа, бидејќи денеска не се наоѓаме на локални избори, туку се наоѓаме на парламентарни избори, таквиот збир на победи по општини, за жал не значи ништо. Од друга страна, и СДСМ кој победи во само 20 на општини, повторно бидејќи не се наоѓаме во локални избори, не значи ништо, и СДСМ не видов дека некаде прослави, или можеби вие бевте таму и знаете каде беше прославата, можеби славевте заедно. Мислам дека беа во Белви и имаше говор победнички Зоран Заев. Например, вечерта Христијан Мицковски немаше говор. Не се обрати ни пред јавноста, не се обрати ни пред своите гласачи, не честиташе ни победа на противникот, што е прв пат во последните 30 години лидер на една голема партија. Вие се сеќавате Бранко Царенковски во на црна ролка. Давај дојде до пултот и до бината и честиташе победа на Лјупчо Георгиевски. Не му беше лесно ни на Никола Груевски 2017 година, излезе, говореше за фалсификат, но честиташе. Ова е прв политичар у Македонија. Значи, прв политичар. Се лажете. Дали 2016-тата Зоран Заев излезе и му честиташе победа на Никола Груевски? Зоран Заев прославуваше 2016 година, иако ги имаше изгубено изборите. Имено, затоа ви велам. Но се појави. Затоа ви велам. Но се појави. Овој немаше сила ни да се појави. Треба да ги знаеме и да ги кажуваме. Овој не се ни појави. Да ги кажуваме, работите онакви какви што се. Значи, прв пат во 2016-тата ни се случи тоа, еден председател на голема, како што милувате да речете, политичка партија, тоа се двете на партии. СДСМ не излезе да му ја честита победата на Никола Груевски. И сега, денес ние имаме една ситуација... Добро, господине Страшо Ангеловски, сега го оправдувате Мицковски? Јас немам потреба, видите. Господине Страшо Ангеловски, видите, по таа логика, ако ги трнеме гласовите на... Не, се извинам. Ако ги трнеме гласовите на БЕСА, ВМРО има повеќе гласови или повеќе мандати од СДСМ. По таа логика и Солза Грчев е победник на изборите. Ако ги трнеме вашите гласови, гласовите нови гласови, значи Солза Грчев со 2500 освоени гласови има поише гласови од ВМРО ДПМН. Сега вие се правите весела математика. Ама не, вие се боревте против комунизмот. Значи, се извинам, вие се боревте против комунизм. И вие сте влезени сега во коалиција, кај што извршниот комитет на партијата го прогласува Мицковски, не ДИК, не бројките, извршниот комитет или централниот комитет на Сојуз на комунистите на Југославија не го прогласуваше Тито за победник на избори. Овде извршниот комитет го прогласи. Да се разбереме. Ама што ќе се разбираме? Јас сум влезен во коалиција со партијата ВМРО ДПМН.
Ниту сум влезен во коалиција со извршниот комитет, ниту сум влезен во коалиција со членовите на, не знам, Централниот комитет. Јас сум влезен сметајќи се, морам да ви објаснам. Ама не ви е смешно малце? Не ми е воопшто. Кој слушате? Не ми е воопшто. Акламација, победили на изборите. Ама воопшто не ми е смешно. Не ми е воопшто, откако ќе ви објаснам, ќе сватите и вие дека не е смешно. Значи, видете, во овој момент ние имаме едно зло кое се вика Зоран Заев и владата на Зоран Заев. Што не го победивте? За да јас зло се победува, се отстранува. Апа ќе ми дозволите да кажам нешто. Ајде. Ако не да си заминам. Зашто би се заминеле? Јас само ве потпрашувам. Значи вака, кога ќе сватите дека едно зло мора да си замине, а дека тоа зло се вика Зоран Заев, и кога ќе сватите дека единствена организирана политичка сила која може да го тргне тоа зло од сцената, од политичката сцена во Република Македонија е ВМРО ДПМН. Вие не размислувате за нивниот кадровски состав, вие не размислувате за тоа како тие се прераспоредуваат внатре во партијата. Мене тоа воопшто не ме интересира. Мене ме интересираше можноста, заедно со ВМРО ДПМН, да го тргнеме злото кое се надвисна над Република Македонија. И сега, и покрај целиот сарказам, дури е можно ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија да формираат влада, исто онака како што е можно тоа да го стори и Зоран Заев со неговата коалиција со БЕС. Меѓутоа, ајде да бидеме искрени. Страшно се извинувам. Да бидеме искрени. 2017... Ниту едната, ниту другата влада, ниту едниот, ниту другиот мандатар ќе биде многу среќен формирајќи ја таа влада. Ниту едната, ниту другата влада ќе има долг век на траење, и ниту едната, ниту другата влада ќе придонесе за било што во Република Македонија. Тука не се согласувам со вас. Значи дојдовме во едни резултати кои тоа ни го наметнуваат. Сега веќе можеме да издебатираме околу вашите тези. Ве велите имало одредено зло. Тоа зло не е поразено на изборите. Чинам дека се согласуваме барем околу тоа дека имаше зло. Да. Дека злото е Зоран Заев и онаа криминална линија внатре во СДСМ. Не велиме целиот СДСМ, туку велиме криминалната линија во СДСМ. Од 2011 година. Тука се согласуваме. Да, од 2011 година јас сметам дека тоа е многу опасна појава, многу опасен процес прво во СДСМ, а подоцна во Република Македонија. Но избран е очигледно погрешен модел, погрешна концепција, погрешна стратегија, и тоа зло не е поразено. Напротив, тоа зло победи со 2 гласа повеќе или со 2 мандати повеќе. Тоа е првата работа. Втората работа. Видите, може би ВМРО ќе формира влада. Сега ми личите на Драган Павлович Латас, на Стефче Екимовски. Вие немате кривични пријави. Вие не сте донесени во ситуација да мора да браните на таква погубна политика. Па таа партија, ама се извинувам, сега ми гледате, дури ме изненадоте. Па зашто беа протести против Тиранска платформа? Па луѓе гнијат у затвор за 27 април, бидејќи беа токму против Тиранска платформа, да не се даде мандат на албански партии, така натаму. Сега гледате како беневолентно, од кога испадна Зоран Заев поголемо зло, од Али Ахмети и Тиранска платформа. Да се разбереме сега. Ајде се извинувам, ама ме изненадувате. Да, не ме изненадувам. Сега вака, значи, ви кажам. Едмунд Бург, еден од основачите... Ама немојте се, личен став кажете се, немојте да ми цитирате... Еден од основачите на конзерватизмот... Коапасијев, кој не знаше да каже, цитира некој тамо... Рекол вака, дозволете да кажам. Сепак, човекот бил доволно паметен за да може да го воспостави конзерватизмот како политичка идеологија. Рекол вака, за да царува злото, доволно е добрите луѓе да не сторат ништо. Во Република Македонија на овие избори се случи токму тоа. Добрите луѓе не сторија ништо. Тоа ќе рече дека еден добар дел од гласачите во Република Македонија не сторија ништо за да го испадат злото од оваа држава. Второ, еден добар дел од новинарите... И се вие ќе ги казнувате? Нема, не се извинувам. Луѓето не направиле ништо и Стефче Екимовски тезата на само вистина е сега нека ви е албанец премиер. Зашто бидејќи вие не сте направиле ништо? Ама не, да се извинувам. Па сега ги обвинувате граѓаните дека ништо не направиле. Јас само велам дека ја имавме... Па не келе да гласат за Мицковски. И таа ситуација, значи. Заев бил зло. Имавме и таа ситуација. Заев бил зло, еден дел од граѓаните да не излезат да гласат.
Значи, ја имавме. Значи, ние само констатираме, јас ниту обвинувам некого, а ќе обвинам сега некого. Еве, на пример, ќе ве обвинам вас. Зошто мене? Еве, на пример, вие на крај во предизборието почнавте да ги форсирате малите политички партии кои требаше да украдат гласови токму од коалицијата за обнова на Македонија. И последните емисии вие им ги посветивте на партиите кои официјално освоија понекаде, вие поточно знаете, околу 2000 гласа. Значи, и вие сте дел од таа игра, преферирајќи ги тие мали партии и крадејќи гласови на коалицијата за обнова на Македонија. Таа е теза која лансирате, таа е теза која лансирате година и пол дена. Значи, дека Курту, нема сигурно сад не обвинивте, јас треба нели да се одбранам. Значи, тезата Курту и Мурто се глас за Зоран Заев е најглупата теза што може да постои во Република Македонија. Па вие сте мала партија, наместо да се борите, малите партии да добијат простор во јавноста, да може да се емансипираат. Гледате, левица со простор во јавноста стигна до 37.000 гласови. Зашто да не биде Страшо Ангеловски? Зошто да морате да бидете во лоша коалиција? Тоа знаете, кога да сте во лош брак, а велите, добро е, морам да бидам во тој лош брак, да не бидам сам. Тоа е најпогубната политика. Добро. Да, јас сметам дека Зоран Заев е штетник, но ја сметам дека Христијан Мицковски е неспособен политичар да го порази Зоран Заев. А вие може да обвинувате колку сакате. Јас искрено мислев дека ме повикавте. Ама не ме обвинивте. Ама сега ме обвинивте дека јас сум виновен за поразот на ВМРО ДПМН. Мислев дека вие сте само дел од мозаикот. Тогаш ми давате голема, ама не мојата емисија анализирате. Вие сте само дел од мозаикот, како и многумина во. А може ли да ве прашам? Зошто ВМРО не направи коалиција со Лупчо Ѓорѓевски, кој се уште е политички, односно ќе видите почесен председател. Секој каде си го наоѓа своето Ангеловски. камче. Инаку јас искрено мислам дека ме повикавте вие да бидете новинар, јас да бидам гостин. Вие сега велите дај да дебатираме. Значи дека јас и вие сега сме дојдени овде на дебатна емисија. Ајде да го повикаме снимателот тогаш, човекот кој е тука, да ни ги поставува прашањата, а јас и вие да дебатираме. Значи ве мола, дозволете ми како на гостин. А како очекувате? Дозволете ми како на гостин. Вие да навредувате, а јас да молчам. Јас со ниједна реченица не во обвинив, напротив, две емисии претходно, значи еден од предпоследната емисија беше Стефче Јакимовски. Не знам зошто. Ама не беше Стефче Јакимовски, ќе реков, штета што Стефче Јакимовски и Страшо Ангеловски не се на листите на ВМРО ДПМН. Ви благодарам за таа констатација. Би гласал за нив. Не знам зошто многумина, еве сега вклучително и вие, се навредувате од вистината. А што е вистината? Ако не е вистина дека во предизборието ги каневте и ги префериравте малите политички партии, зошто се навредувате? Да ви ги набарам партиите. Филип Петровски, председател на Унија на млади сили на ВМРО ДПМН. Зошто Христијан Мицковски не направи договор со Филип Петровски? Тоа не е мој проблем. Лупчо Ѓорѓевски, почесен председател на ВМРО, Лупчо Ѓорѓевски, почесен председател на ВМРО ДПМН. Стефче Јакимовски, значи Стефче Јакимовски, член на коалиција со ВМРО ДПМН. Солза Грчева преговараше за коалиција со ВМРО ДПМН. Зашто Мицковски немаше капацитет тие луѓе да ги добие у своја коалиција, со тие луѓе во коалиција на ВМРО ДПМН? Злото ќе беше поразено, како што велите. Не е злото поразено, бидејќи Мицковски немаше капацитет тие луѓе да ги донесе во коалиција. Да ме прашувате мене за внатре-партиските работи во ВМРО ДПМН. Не, вие се обвинувате да ме обвините дека јас сум виновен за поразот на Мицковски. Значи, јас само ви кажав што направивте. И сега, ако тоа толку ве погоди, за да мораме половина час за тоа да дискутираме. Јас морам да се бранам, ама јас морам да се бранам. Вие не можете како тапет да дојдете и да закачите етикета. Со мене не проаѓа тоа. Но вие пак се обидувате мене како тапет. Да ми велите зошто вие како мала партија не излеговте како Апасиев. Знаете зошто не излегов? Ја ви честитам. Затоа што јас не знам да бидам вулгарен, затоа што мојот стил на однесување во политиката е малку поинаков. Јас не знам да бидам вулгарен како што знае, да речеме, да биде Апасиев. Јас не знам да ги наредам сите и да им се изнаонадам на сите.
Јас имам поинаков стил. Јас имам стил на десна, конзервативна политичка идеологија, која вели вака. Мора да имате култура во политиката и во политичкото однесување. И доколку добар дел од народот ја препознае таа култура во политичкото однесување, ја препознае вашата идеологија, тогаш ќе биде добро. Знаете што се случува во Македонија? Во Македонија од време на време се форсираат по неколку звезди кои ќе скокнат во висината, ќе паднат надолу и ќе изгасат. За жал, медиумите во оваа држава не сакаат да прифатат конзистентност, не сакаат да прифатат политичка константа. МААК е единствената политичка константа која постои 30 години со непроменет став ниту за една запирка, меѓутоа во неможноста тоа да биде постојано презентирано пред македонскиот народ, постојано се јавуваат нови политички партии кои излегуваат со ставовите и со тезите на МААК, при тоа добиваат простор во медиумите, при тоа добиваат средства не знам од каде, вие сте и самите сведок дека многу мали политички партии се покажаа многу пари во ова предизборие. Значи, овој народ, треба на овој народ да му ја сервирате константата, треба да му ја сервирате идеологијата, за да може да ја сочуваме државата. Вие разбрахме поентата. Значи, видите многу мали партии. Мали партии кои покажа пари нови избори се Интегра и Левица. Тоа вие велите. Не, ама сега веќе говориме, нели? Ги вадите ракавиците, кој ви одговара ги ставате пак ракавиците, кој не ви одговара пак ги вадите. Значи не можете. Или ги имате извадено ракавиците и говориме без ракавици, или говориме со ракавици. Значи двете партии кои покажа пари се Интегра и се Левица. Едната претпоставам сателит на едната партија, втората претпоставам сателит на другата партија. Во оваа емисија, бидејќи нели ревност, сте ми ги гледале емисиите, Петар Богоевски го обвини лидерот. Морам да ве гледам, затоа што знаете, Васко Ефтов веќе важи за еден од моделаторите на јавното мислење. Подолго време. И тоа е многу добро за вас, значи. И затоа јас барем 2 пати годишно, наназад веќе 7-8 години, ве канам во мојата емисија. Така е. Ве канам бидејќи го почитам. Без разлика што ме обвинувате дека сум причина за поразот на Кристијан Мицкоски. Не, се извинувам. Значи, во оваа емисија Петар Богоевски обвини дека Левица, лидерот на Левица, се извинувам, дека лидерот на Левица бил вклучен во случајот Империја и дека тоа била неговата работна задача во специјалното јавно обвинителство кај што беше советник на Катја Цанева. Немаше ни демант, немаше ни реакција. Ја дури мислев, знаете, ако мене некој ме обвини дека сум бил вклучен во специјалното јавно обвинителство за случајот Империја, кај што цела олигархија ставена на тапет, јас ќе реагирав. Ако некој после појавува многу пари во кампањата, а станува збор за партија кај што се претежно студенти, млади луѓе кои не направиле пари во животот, тогаш логички се постави прашањето кај се парите? Како велат, де е пичат? Каде се парите? Сега не знам, сега ги поставувате на тапет тие политички партии за кои јас не сакам да разговарам. Ама вие рековте сега. Ја немам потреба да разговарам за други политички партии. Сега сте некоректен. Ајде, дајте да разговараме за МААК. Ајде ке разговараме да разговараме за МААК. Да разговараме за идеите на МААК. Ке разговараме за МААК. Сега ќе ви кажам јас. Ама господине Страшо, вие сте дел на коалиција. Сега се извинувам. Вие сте дел на коалиција. Да. Изборите завршија. Правиме пресек сега. Така. Задоволен сте од изборите? Задоволен сте од коалицијата? Така се поставува прашање, ако сакате да добиете одговор. Ете, вака ќе поставите. Дали коалицијата, каде што е дел МАК конзервативна, е победник или ги изгуби изборите на 15 јули? Ама ке ве молам, коректен, конкретен одговор. Немојте округло па на ќоше. Ќе се обидам да бидам најпрецизен што може. Овој резултат кој го добивме е резултат за пораз на македонската држава. Значи, ако тоа не сакаме да го сватиме и ако тоа се уште не го чувствуваме, дека ваквиот резултат е пораз на државата онаква каква што ја знаеме, или е наместен резултат за нечии потреби. И сега тука ќе мораме да го изелаборираме. Се извинувам. Значи, овој резултат е пораз за македонска држава. Се извинувам, јас ве прашав, дали овој резултат е пораз на коалицијата? Значи, вие одговарате за се и се што. Не ми одговарате дали овој резултат е пораз на коалицијата кај што составен дел е МАК конзервативна. Дали победивте или изгубивте? Ако не сум ви јасен, ама не сте ми. Инаку не можете, видите, вие се обкружувате, видите, ако ние изгубиме, тоа е пораз за Македонија. Не, победивте или изгубивте по коалиција. Кога ќе кажам дека Македонија е поразена,
Дали е сега пак битно која од партиите е победник? Доколку Македонија е поразена. Ако вие победевте, Македонија ќе беше победничка. Дали е за нас многу битно која партија е победник? Ама ако вие победевте како коалиција, Македонија ќе беше спасена. Како ќе беше спасена? Со тоа што ќе преговаравте пак со албанските партии, па тоа го говори Стефчо Екимовски, Драган Павлович Млаточов, го говори Христијан Мицкоски. Јас не го говорам, но. Ви видите, ако ние победевме, ќе беше спасена Македонија. Со кого? Со Али Ахмети. Испаѓа дека Зоран Заев, а јас го сметам за големо зло, е помало зло, односно е поголемо зло од Али Ахмети. Од кога терористите се помало зло од било кој македонец? Извинувам, ама правите салто мортале со вашите тези и ставови. Не, јас не правам воопшто салто мортале, но затоа и ви кажав, значи, доколку е државата поразена, за мене лично, еве и мојот маак во оваа коалиција да добиеше 10 пратеника, за мене лично тоа ќе беше пораз. Ако е државата поразена, не знам дали ме разбирате. Јас имам малку поинакви размислувања за политиката. Јас во политиката не сум заради дневно политички потреби. Јас во македонската политика не влегов за да добијам функција, да бидам пратеник, директор ова или она. И во минативе 30 години, јас тоа и го докажав. Тој став го разбравме. Од тука натаму, ако во моментов, за мене победници нема. Се извинувам, ако во моментов ви се јави на телефон Христијан Мицкоски и го прекинеме интервјуто, бидејќи лидер на коалиција ви се јавува и ве праша: Страшо, каков е твојот став? Победив или изгубив на изборите? Што ќе му кажете? Види, Васко. Не, се извинувам, еднаш конкретно ќе мора да ми одговорите. Еве Христијан Мицкоски ќе ви сврти телефон, ќе рече: Страшо, дали победив или изгубив? Што ќе му одговорите? Имав еднаш на една емисија, на една друга телевизија, на една дебатна емисија, имаше едно момче спроти мене, кој толку беше обземено со Никола Груевски, и јас на крај му реков, повторна етикета. Жално е, младо момче си обземен од Груевски. Немој, тоа не е добро. Сега, господине Вастоевто, вие ми наликувате на тоа младо момче, како да сте обземен од Христијан Мицкоски. Прво, не сум младо момче. Ми наликувате на тоа младо момче. Фала многу за комплиментот. Втора работа. Дали мислите дека со навреди ќе успеете да го избегнете одговорот во емисија? Победивте или изгубивте? Како јас ви наликувам? Тоа е секундарно. Победивте, ама вие не победивте или изгубивте на овие избори? Еве ви кажав. Што? Не разбрав. Победивте или изгубивте? Во ситуација кога е поразена Македонија, за мене, јас ниту размислувам. Значи јас, ако ми верувате, не ги знам точните соодноси на добиените мандати на сите политички партии. Еве сега, значи така не ги знам. 30 години велите сте у политика, сите вие крадат програмата, сите вие крадат платформата, а вие не знаете што се случило на изборите. Затоа што ми е небитно. Сте гледале филмот Подземје од Костурица? И сега да ви кажам. Нема, сте гледале ли филмот? Не. Сега ќе го објаснам филмот. Напикани се во еден подрум, од прилика. Има само еден човек кој може да влага, да излага во подрумот и ги лажи сите дека се уште трае Втора светска војна. Вие од тој подрум ќе живеете, да ве лаже дека сте победили на изборите, и ако некој ве соочи со реалноста кој јас, да ме навредувате, сум бил младо момче обземено до ова, дека сум бил виновен за поразот на коалиција, ама се извинувам. Еве, ако сум јас виновен, следните избори ќе ви помогнам да победите. Благодарам. Да победите, бидејќи очигледно сами сте неспособни да победите. Без подршка за мене, за маак или за комплетната за коалицијата. Еве ќе ви помогнам следните избори. Ја мислев сега ме навредувате мене со таа неспособност која... Не, јас вас ве почитувам и ви велам дека требаше да бидете на листа цело време. Вие сте тој што навредува. Сега видете, значи ајде да почнеме со сериозни теми. Ова навистина... Не, цело време е сериозно. Ова јас го сметам за несериозно. Сега да ви кажам, зошто... Ако ви е тешко да одговарате на прашање, е несериозно. Зошто најверојатно дојдовме до овој резултат до кој дојдовме? Вие, барем вие, добро знаете, бидејќи исто како мене, ги следите случувањата во светот и геополитичките односи и геостратегиските битки. Вие знаете дека најдоцна до пролет идната година треба да се реши прашањето со Косово и Метохија. Треба да се реши онака како што сака да го реши американската дипломатија.
Вие добро знаете дека Германија сепак сака се уште да има влијание на Балканот и токму затоа во моменти кога речиси беше готово решавањето, го активира процесот на Хашим Тачи и тој е повикан во Хаг и така тој процес на решавање на проблемот со Косово малку запре. Но ќе мора да биде решен до крајот на идната пролет. За да биде решен на оние кои го решаваат, а знаете кој е тоа се Соединетите американски држави, им треба мирно и стабилно опкружување. Кое би било постабилно и помирно опкружување, отколку ВМРО ДПМН со коалицијата, СДСМ со коалицијата, ДУИ и Алијансата заедно со Алтернатива, сите заедно да формираат влада, да немаме надвор од владата ниту една политичка партија која би се спротивставувала, би протестирала или би била незадоволна од некои решенија кои треба да се случат со Косово и Метохија. Значи, ајде да го поставиме така, дали е можно дека тие резултати после оние час и половина или два, или не знам точно колку неработење на компјутерите во Државната изборна комисија, потоа беа така добро лажирани за да дојдеме во една ваква ситуација, во која, повторно ќе речам, поразена е Македонија, меѓутоа најверојатно американската дипломатија си воспостави мирна почва за да може да работи. И потоа... Ова што го слушам, да. И ова што го слушам деноиве, мислам дека ова нема корона, 5G мрежа предизвикува корона, дека всушност била генерална проба како да се лажат гласачите на коалицијата, кај што сте вие член, дека не сте ги изгубили изборите. Серверот во Државна изборна комисија падна во момент кога стигаат првите неофицијални резултати, дека води коалицијата предводена од СДСМ. Министар за полиција, кој е задолжен за безбедноста на изборниот процес, кој вели дека изборниот процес е фер и демократски, Наке Ќулев, е од ВМРО ДПМН. Председателот на Државна изборна комисија кој вели дека изборниот процес е фер и демократски, господин Дерковски, исто така од ВМРО ДПМН. Сега сите ви се виновни, светски заговор, 5G, корони и така натаму, све нешто напикано, светски заговор за ВМРО ДПМН да ги изгуби изборите. А нели може да си помислите едноставно дека можеби лидерот на коалицијата е неспособен и народот немаше верба да гласа за таа коалиција. Зашто ги правите сите овие шашми ги правите за да скриете еден изборен пораз? Да, поразени сте на изборите. Поразени сте на изборите. За 5G ова и она зборувам такви глупости. Па тоа го слушавме на извршен комитет на ВМРО. Јас не знам што сте слушале. Ама вие сте дел на таа коалиција. Значи, тоа што сте го слушале на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, ќе си викнете член од извршниот комитет и ќе му речете, разговаравте ли вие за 5G на вашиот извршен комитет? Од извршен комитет? Значи, јас имам, во многу нешта имам различен став. И тоа не го прочитавте? Во многу нешта. И тоа не го прочитавте? Мицкоски е победник на изборите за нив. Тоа не го прочитавте во медиумите? Во многу нешта МААК и ВМРО ДПМН имаат различни ставови. Во ова имате исти или различен став? Например, прво. Нема, во ова дали имате исти? ВМРО ДПМН е демохристијанска партија. Според МААК, демохристијанството е западното христијанство. Ние пак како МААК го предпочитаме православието. По Библија, значи, ние имаме многу разлики во... Дали ставот на извршниот комитет на ВМРО ДПМН и на Централниот комитет дека се победници на изборите, го делите и вие. И вие не ми одговарате цела емисија. Те е смешно, те не е сериозно. Дали го делите? Ама добро, ќе имате вие утре состанок на вашата партија, така? Ќе имате собрание. И ќе стане некој член ќе ве праша, господине Страшо, председателе, лидеру, победивме или изгубивме? Ние како МААК победивме. Во што победивте? Како МААК победивме. Ама во што? Па сега... А коалицијата победили? А коалицијата победили? Ама сега ме прашувате и не ми давате. Ајде кажете. Тоа кога ние и веќе закажавме седница на Централниот на Националниот комитет на МААК, на која ќе се анализираат. Ние точно знаеме колку МААК гласови придонесе внатре во коалицијата за обнова на Македонија. И затоа велам, ние како МААК си победивме. Со колку придонесовте? Затоа што донесовме малку повеќе гласови отколку што ни беа планирани. Значи, господин Страшо. Значи, ние како партија се чувствуваме како победници. Значи, ако ги земеме вашите гласови, по принципот на ВМРО ДПМН и на Христијан Мицкоски, ако тој што ги зема гласовите на Беса, значи тие изгубиле.
Не, ама јас не сакам да ги изземам. Не, нема нели така јас математика весела прави Христијан Мицковски. Вие ме прашавте што ако некој мој член ме праша на седница на националниот, јас ви одговорив. Вие победивте. Така, како политичка партија, ние победивме. А коалицијата победи или изгуби? Коалицијата, кога ќе седнеме, ние за жал морам да ви кажам. Не, нема, на вашето собрание, кога ја прашат, а лидеру наш, победивме ли коалиција или изгубивме? Сега ќе ви кажам, значи. За жал ние се уште немаме средба на председателите на коалицијските партии, повикани од председателот на ВМРО ДПМН. И сега, ако немате средба до вашето собрание, вие ќе немате став? Јас имам став. Еми кажете го. Тој е став за мојата партија и за мојот го. национален Можете ли еве како лидер на МАК да кажете победивте коалиција или изгубивте? Ќе дозволите да одржиме состанок со председателите на сите политички партии во коалицијата. И потоа, после тој состанок, откако јас ќе ги чујам сите нешта, вака, вие сакате да добиете информација од човек кој не бил внатре. Туку ми е непријатно да ве гледам се. Ја ја поставам прашање. Вие се вртите у фотелјана. Па ме обвинувате мене, обвинувате се. Па Македонија. Па да ги слушнам овие, па да ги дента, откако ќе имаме состанок на коалицијата, на председателите од коалицијата. Со математика. Како сте со математика? Јас во гимназија имав матурска тема, имав по математика. 46. Математичка индукција и математичка дедукција. 46. Е повеќе или помалку од 44? Па, ајде кажете ми 49 дали е помалку или повеќе од 51? Помалку. Што е помалку? Зоран Заев ги изгуби изборите на 11 декември 2016 година. Јас тоа немам потреба да го... Формираше ли влада? Да, формираше влада, но беше губитник на изборите. Што значи во оваа држава? Вие имате проблем да кажете, ама вие имате проблем да кажете да ги изгубивте изборите. Тоа не значи дека нема да формирате влада. Формирајте влада, ама ги изгубивте изборите. Во оваа држава се случи преседан, кој преседан од сега натаму може не се случи постојано да се прво не се случи преседан. Бранко Царенковски 92 година формираше влада и кој имаше помалку мандати од ВМРО ДПМН. Преседан е 92 направен. Значи, ако веќе сте 30 години у политиката, мора да ги знаете овие работи. Но тоа не е после изборен преседан, туку е во средина на мандатот на едно собрание во 92-та. А ова беше постизборен. Значи, вие пак ако сакате да бидете сериозен новинар, мора да ги знаете нештата. Значи, она што се случи 92-та, има разлика дали е по огромна разлика има. Па мандат доби Никола Груевски. Огромна разлика има во промена на парламентарно мнозинство во средина на мандатот на тој парламент со постизборно формирање на влада од оној кој има помалку. И 2016 година мандатот го доби Никола Груевски и Ѓорги Иванов и не можеше да формира влада. Вамо Петар Гошев го враќаше мандатот бидејќи не можеше, па беше дан на Бранко Царенковски, значи немојте да манипулирате. Зошто мислите дека немојте да манипулирате со јавноста? Не можеше да формира влада. Па не формираше. Ако можеше ќе формираше. Да формира влада. Не формира? Груевски не сакаше да го прифати, како што ниту јас не сакам да го прифатам, она што му беше понудено на тиранските платформи. А сега го храбрите Мицковски да прифати. Не го јас го храбрам. Па велите зашто да не формира влада? Да. Видите? Значи зошто да не формира? Кој управо? Груевски што не кеше да го прифати или Мицковски што сака да прифати? Не, значи јас го храбрувам Мицковски да формира влада. Еми зашто не го храбривте Груевски? Но врз принципите. Како може да формира влада врз принципи кои се различни? Тогаш нека не формира. Ги изгуби изборите. Нека ги изгуби. И јас ќе ги изгубам заедно со него. Значи јас можам да го охрабрам Христијан Мицковски да формира влада само врз принципите врз кои јас сум влегол во таа коалиција. А тие принципи не се прифаќање на Преспанскиот договор, не се бришење на идентитетот и историјата на овој народ, тие принципи не се Гоце Делчев да биде собственост на бугарската историја, тие принципи не се да се учи двојазично од петто одделение сите ученици. Значи, ако надвор од тие принципи Христијан Мицковски може да формира влада, јас ќе му дадам целосна поддршка и уште утре ќе барам да ја формира. Но доколку не, тогаш не ми треба. Затоа јас ви реков преска. Поразената Македонија не е битно кој ќе победи на избори. Вие бевте дел на коалиција која го говореше само последните 5 дена од кампањата. Председателските избори велеше дека Јанус од Велица Гордана Селјановска, дека само по дома нема да ја нарекува Северна Македонија. Видите, влагате во коалиција
која ги негира сите овие работи. Соучесник е таа коалиција на злото Зоран Заев, тука е проблемот. Таа коалиција е соучесник на злото Зоран Заев во разнебитување на сите овие работи. Господине Васко Ефтов, јас сметајќи, значи ќе се повторам по не знам кој пат, сметајќи дека единствена... Затоа бевте потребен у парламентот вие и луѓе како вас, и тоа е хендикепот. Верујте дека ако беа луѓе одбрани, патриоти, таа коалиција ќе се прошеташе на изборите. Јас цело време се обидам тоа да ви го кажам, ама вие сте свесен дека сум управо, ама имате потреба да браните нешто што е неодбранливо. Јас ништо немам потреба, јас никога да бранам. Па дури, па го гледавте со Бојко Борисов, седи тамо, крши... Па Зоран Заев исто со Деда Наум со Бојко Борисов, значи, тие две партии се зло, тие две партии се зло на Македонија. Јас единствено можам да одговарам за себе и можам да се бранам себе си. Никого ниту треба, ниту можам да бранам, ниту за некого да одговарам. Тука да сме начисто. Тоа што го тврдите, дека мојот евентуален влез во парламентот или моето поставување на листите на пратеничките листи. Личен став. Мој личен став е тоа. Го прифаќам. Многумина. И тоа не е дека сме пријатели. И тоа не е дека сме пријатели. Јас ве сметам за пријател. Така. Значи јас ве сметам и за патриот. И на патриоти, и на луѓе со такво искуство во политиката им е место најмалку во парламентот. Многумина го мислеа тоа, многумина го мислеа тоа. И ден денес го мислам. Без разлика што ќе ми одговорите. И ден денес многумина го мислат. Целата моја политичка партија и членството. Сите колумни ви ги читам. Така, благодарам. Ве викам 2 пати годишно на интервју, бидејќи ги почитам вашите ставови. Тие ставови се потребни за една здрава Македонија. Еден здрав патриотизам е потребен за здрава Македонија. И тука ја и вие немаме што да спорим, јас само жалам што вие нема да бидете дел на парламентот. Ја го делиме тоа чувство. Значи, еве, конечно, за нешто да се согласиме. Чим ме попала, одма се согласуваме. Го делиме тоа чувство. Искрено мислам дека би придонел, да речеме, кога би бил дел од новиот парламент. Мислам дека и во оваа кампања ќе придонесев доколку се наоѓав на листите на коалицијата за обнова на Македонија. Сметам дека наспроти оние млади како мене. Па дури момчиња како мене. Па види Васко, да речеме, јас после онолку години колку што имам изживеано и поминато, секој што е на твои години е младо момче за мене. Така што мислам дека Ерол Ризаов се уште ме смета младо и талентирано момче, нели? И вели ти си млад и талентиран, кариерата е пред тебе. Вие вака постарите тешко се сочувате дека некои млади во наводници момчиња може да го заземат простор. Една мала дигресија морам да направам. Значи, јас пред да влезам малку да дајме шегови пред да влезам во политиката, јас бев новинар. Не знаев. Ова не сум го знал. Сум дипломиран новинар. Тоа не сум го знал дека се дипломиран новинар и пишував раскази, пишував кратки раскази, од кои еден од расказите на тогашната Нова Македонија на Лик, додатокот за литература, идеи и култура, со излегуваше во Среда, доби и награда. Значи, но влегувајќи во политиката престанав да се занимавам со литературата, на која сега повторно и се навраќам. Колупчо Ѓорѓиевски. И сега не. Значи, иста траекторија имате Колупчо Ѓорѓиевски. Не. Јас не станав премиер и не станав средно богат бизнисмен. А еротска поезија пишувате? Не, за жал. Ни еротска поезија не пишувате. За жал. Плюс ни доста Димовска не би била во конкурсна комисија да добиете награда. Постоеше една генерација, тоа се луѓето од мојата генерација, многу квалитетни, многу добри, многу извонредни писатели, поети како еден Славе Ѓорѓодимовски, писатели како еден Блаже Миневски, како еден Венко Андоновски, значи таа една генерација. Но, бидејќи пред нив имаше една страотна генерација на Гане Тодоровски, Анте Поповски и така натаму, овие секогаш беа млади и надежни и перспективни писатели. Ете тоа се случува и во политиката, значи затоа ја направив оваа мала дигресија. Што би рекол Никола Симбич, млади референт. На 60 години. Да. И сега, ајде да се вратиме одново на... Да, имаме уште многу малку, 7-8 до 10 минути. Ајде за некои битни прашања да направиме. Не дека ова е многу интересно интервју, значи едно од најинтересните што сме ги правиле, но
вие сте сепак човек кој многу работи знае и би сакал дел за внатрешна политика тука да прекинеме, одговориме барем на 3 или 4 многу битни прашања. Што ќе се случи ако победи Трамп и што ќе се случи ако не победи Трамп на изборите? Тоа е клучно. Тоа е очигледно клучно, нешто што ќе не определи судбината. Ова е веќе прашање на кое треба да се одговори. Значи, без разлика на тоа кој ќе формира влада во Република Македонија. И дали Мицковски ги добил или ги изгубил изборите. И дали Заев ги добил или ги изгубил. И днината на оваа држава, како впрочем и еднината на светот и на човештвото, во многу ќе зависи од есенските избори во Америка и од тоа дали Трамп ќе ги добие изборите. Што мислите вие? Што мислите вие, господин Ангеловски? Искрено би сакал да ги добие. Сметам дека според моите сознанија, според анализите и анкетите кои ги добивам, значи тој се уште води кај средната класа во Америка и тоа води многу здраво и е многу омилен кај таа средна класа, меѓутоа и вие и јас ги знаеме неговите непријатели колку се моќни и колку се добро распоредени. Можеме да дефинираме Кина и длабоката држава. Дали можеме да направиме на мини анализа, тоа се два мокни непријатели? Тоа се две глобалистички структури. Значи, Кина е источната глобалистичка структура која преку така наречениот пат на свилата сака да изврши глобализација на светот во своја полза. Од друга страна, глобалистите, оние западните глобалисти или така наречените длабоки држави, тоа мочуриште, значи тој е вториот непријател на Трамп. Трамп денеска источната длабока држава и американската, дали се во некоја премолчена коалиција? Видете, кога имате еден заеднички непријател, а во моментов тоа е Трамп, тогаш најверојатно некаква заткулисна коалиција за да се урне Трамп. И во многу нешта, ова што се случува во моментов е резултат на тоа. Значи, сакам да верувам. Што ќе прави Путин во ваква ситуација? Дали ќе седи на страна, ќе биде мирен? Путин има многу комотна позиција во моментов. Да, но нема да има комотна во наредните години ако Трамп биде поразен. Во моментов има многу комотна позиција и тој во моментов наблюдува и го одбира својот сојузник. Кој? Видите, ако имаме источна длабока држава и ако имаме американска длабока држава, имаме Доналд Трамп. Колку да е несреќен со Доналд Трамп, сепак Доналд Трамп му е природен сојузник на Владимир Путин. Путин, кога зборуваме за Путин и за Русија, значи ниту една од глобализаторските структури не може да бидат пријатели на Путин. На Путин може да бидат пријатели и сојузници суверенистите. Суверенизмот е олицетворение во Доналд Трамп. Од тука одговорот на ова прашање е многу јасен. Значи, а од друга страна, јас го напишав во една своја колумна Америка, денеска се враќа на тезите на Хенри Кисинџер од 80-тите години од минатиот век. Тогаш, бидејќи Америка за свој најголем непријател го сметаше тогашниот Советски сојуз, кој Советски сојуз беше во сојуз со Кина, во тајни преговори Кисинџер отиде во Кина, направи договор со Кина, ја извлече Кина од сојузништвото со Советскиот сојуз и веќе после 5 или 6 години Советскиот сојуз се распадна. Денес истото тоа го работи Америка, сметајќи ја овој пат Кина за свој најголем непријател, сака да ја извлече Русија од сојузот со Кина и едно можам да кажам дека Трамп веќе да Русија ќе ја понуди признавање на Крим како руска територија, ќе ја понуди враќање во Г8, што не значи многу, меѓутоа сепак има некаква символика, ќе ја понуди целосно укинување на санкциите кои ги има сега, но тоа не може да се случи сега пред изборите и токму затоа изгледа дека сега Русија и Соединетите Американски држави или Трамп и Путин се закрвуваат посебно на она што значи северниот тек, вториот гасовод за Германија. Вие гледате дека сега таму доаѓа до зла крв, меѓутоа доколку ќе процените и ќе видите дали Путин ќе му даде поддршка на Трамп или не, најдоцна за 2 месеци. За 2 месеци Русија ќе заврши со подготовката на северниот тек на гасоводот. Доколку сака да му даде поддршка,
ќе почека до изборите за да го пушти гасоводот. Нема да иритира и да предизвикува ништо пред тоа. Доколку сака да падне Трамп, Русија ќе го пушти гасоводот на месец или месец и половина пред изборите во Соединетите американски држави. И тогаш ќе знаеме точно како ќе се одвиваат нешта. Видите, Кина под некоја обланда или некоја завеса на комунистичка држава собра симпатии на овој слободарски свет, игра една многу лоша, катастрофална лоша роля. Помага во победа или можна победа над длабоката држава Соединетите американски држави. И во моментот Кина е многу поопасен противник, многу поштетна политика води во споредба со длабоката држава Америка. Нормално, и затоа и го зборувам се тоа. Вие не знам дали гледате сега дека еве што се случува со уйгурите во Кина, кои им ги горат, им ги уништуваат светилиштата. Католичката црква, да речеме, во Кина, знаете како делува во катакомби, не смее да делува надвор. Има договор помеѓу Комунистичка партија на Кина и Ватикан, прв пат после 50 или 60 години средба на министри за надворешни работи. Сакам да ви кажам како се одвиваат нештата. Од друга страна, јас исто имав еден текст Иако, знаете, видите и Русија исто. Аја Софија претварат во џамија, Песков, портпаролот на Путин, вели тоа е внатрешно прашање на Турција. Не може да биде внатрешно прашање на Турција. Да, тоа го кажа. Не може да биде. И заменик министерот за надворешни работи на Русија го кажа. Знаете, многу крстоносни војни се водеа токму заради Света Софија и заради Цариград или Истанбул. Не дај Боже да влеземе одново во тој вриеш на крстоносните војни. Инаку што се однесува, јас имав еден текст во кој го објавив писмото на надбискупот Вигано. Тоа е човекот кој бил надбискуп во Америка и кој вели дека покрај длабоката држава во Америка екзистира и длабока црква. Така што длабоката црква е уште поголемата опасност, затоа што наспроти длабоката држава, која на своја страна ги има само медиумите, кои некој ги прифаќа, а некој не. Длабока држава. А длабоката црква ја прифаќаат многумина и може да изигра одлучувачката улога. И длабок воен индустријски. Ете, тоа е Светото тројство. Тоа е тоа Свето тројство. Господин Ангеловски. Ете тоа е. Како ќе завршува биолошка? Ова е очигледно биолошка војна. Па сериозна биолошка војна. Значи, остете ги тие приказни 5G, не 5G, корона има, нема. Ова е драматична биолошка војна која ни се случува. Да, јас кажав, значи ова беше еден вид генерална проба за светска влада. Вие во еден момент со појавата на коронавирусот, во еден момент имавте сите држави, сите народи, сите нации, сите култури, сите вери, сите религии, сите луѓе без разлика на стадиумот на развој, во еден ист момент беа ставени под контрола, под целосна контрола, и им беше наредено, и им беше кажано како да се однесуваат. 190 држави. Ете така. Толку не беа ни у Втора светска војна учесници. За прв пат во историјата на човештвото. На сите континенти. Ете така некако ја замислуваат светската влада, тие од длабоката држава кои сакаат да ја воспостават таа светска влада. Инаку ќе успеат. Инаку би сакал да верувам дека нема. Кога би мислел дека ќе успеат, тогаш најдобро е да си легнеме сите в гропи, да си се запретаме со малку земја од озгора. За да не се мачиме. Инаку ова сега, ова што ни се случува е вовет во една нова студена војна. Ние во втората половина од минатиот век имавме една студена војна, тоа беше атомската студена војна, каде што можеа да учествуваат само одреден број на субјекти, односно само оние држави кои имаа моќ да создадат атомска бомба и оние кои беа посветени на создавање на атомска бомба. Денес ние навлегуваме во нова студена војна, тоа е новата биолошка студена војна во која за жал не само државите, туку и побогати организации и дури и побогати поединци ќе можат да учествуваат и да бидат закана за човештвото. Една будала со доволно пари. Па не сакам да речам како во филмоите со Джеймс Бонд. Ма ние тоа го гледавме во филмоите со Джеймс Бонд. Ете тоа е тоа. Една будала на некој пуст изолиран остров може да направи одредена лабораторија и да го фрли светот на колоници. Ете влегуваме во таа, за жал, во таа најопасна фаза на постоењето на човештвото. Дали е тоа Бил Гейтс, дали е Сорос? Се едно, не е битно. Треба само една будала со многу пари. Така е. И знаете, доколку во таа студена војна, во нуклеарната студена војна, основното оружје беше стравот. Се повторно основно оружје е стравот. И контрола.
Ете така. Контрола преку медиумите. Повторно е главното оружје, повторно е страва. Затоа сите медиуми се под контрола на удбаши или на луѓе кои може да се контролирани од УДБА, од КОС, од тие тајни структури, вака се, од американци. УДБА и КОС е за жал македонската длабока држава. Значи, повторно се навраќаме на таа длабока држава, на таа неолиберална длабока држава. Јас во разговор со поранешниот австријски амбасадор овде во Македонија, Харолд Кочи, тој ми рече вака: најнеинформирани на земјината топка се граѓаните на Европската Унија. Затоа што единствено ги имаат неолибералните медиуми. И Австрија дава субвенции за формирање на десничарски медиуми кои ќе почнат да ја кажуваат поинаквата вистина. Ете, тоа е она што нам ни се случува и јас сум настрана она што се пошегувавме и настрана она, јас сум исклучително задоволен кога во нашава држава има новинари, има медиуми кои излегуваат од клишето на неолибералното информирање и се обидуваат, еве вака, да дадат една поинаква слика и да ја кажат вистината пред македонските граѓани. Господин Ангеловски, ми беше задоволство. 50 минути, летна, како во еден здив што се вели, многу среќа. Од септември, здравје и Боже, се гледаме, многу лош период не чека. Економска, финансиска криза, здравствена криза, безбедносна криза и така натаму и така натаму. Да не ги отвараме тие прашања. На крај само тоа морам да кажам. На почетокот кога се појави коронавирусот, јас едно соопштение на партијата објавивме. Дајте, што подобро да се справиме со таа криза, затоа што еден ден здравствена криза ќе ни носи 10 дена економска криза. И доколку сега ние 100 дена или 150 дена сме во здравствена криза, сметајте дека 1500 дена ќе бидеме во економска криза. Ете, таа е вистината и затоа мораме Дај Боже да не сме управо. Дај Боже да не сме. Да биде све како што обратно тоа што кажавме, се плашам дека сме управо. Многу среќа. Се гледаме на есен. Благодарам. Ова беше емисијата во Центар. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Се гледаме во недела во 22 часот со предпоследната емисија за ова телевизиска сезона, односно за ова YouTube сезона на емисијата во Центар. Останат уште две емисии. Едната емисија ќе биде интервју со Стефан Влахов Мицов и наредната или последната ќе биде во четврток, некаде пред националниот празник или 2 август во Република Македонија. До недела во 22 часот. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.